Помеѓу двата координативни состаноци од прошлиот до денес, минатиот месец успеавме да продаиме 5 парцели во индустријската зона Преспатекс. И заедно со оние 2 што ги продадовме во минатата година, имаме вкупно 7 сега тазе продадени. Таму веќе е во најава една голема инвестиција. Се работи за македонско-турска компанија, кој што веќе ги споив со вице-премиерот, беа на разговор пред некој ден кај вице-премиерот Пешевски и веќе договорија отварање на тој капацитет. Се работи за капацитет од областта на текстилната индустрија со околу 100 вработувања. Практично тоа ќе биде проширување. Тој истиот собственик купи 2 од овие парцели и ќе прави проширување. Машините веќе му се купени, треба да ги донесе секој момент што се вика од Италија и тука ќе имаме 100 вработувања.